на Гоце и на Горан, па нека започнат со презентацијата. Здраво на сите од мене. Јас сум Горан Ризалов, работам во фондацијата Метаморфозис како раководител на медиумските проекти. Ние имаме три медиуми во Метаморфозис, тоа се новинската агенција МетаМК, порталот на албански јазик Портал и Вистиномер, кое што е членка на меѓународната мрежа за проверка на факти. За вас подготвивме една презентација кратка денеска, преку која што ќе ги пренесеме работите што сакаме ние да ги кажеме. Меѓутоа, би сакал да напоменам дека ова е неформален вебинар. Може во секој време да не прекинете или да поставите прашање, ако нешто не е јасно, или да коментирате, да дадете ваши примери и така натаму. Сега ќе ја пуштам самата презентација. Значи, насловот е дезинформациите како закана за дигиталната безбедност. А за што ќе зборуваме? Ќе зборуваме за типовите на дезинформации. Ќе зборуваме за тоа како се создаваат и како се шират. Која е целта на дезинформациите? Колкава е штетата од нив? Ќе зборуваме за поврзаноста меѓу дезинформациите и сајбербезбедноста. Ќе дадеме одредени примери на дезинформации и ќе се обидеме да одговориме на прашањето како да се намали штетата предизвикана од нив. Само момент. Значи, главно постојат три типови на дезинформации, кои што се поделени на мисинформации, малинформации и дезинформации. Мисинформации, тоа на англиски оригиналот е misinformation. Нешто најблиску превод на македонски јазик би било погрешни информации. Тука станува збор за ненамерни грешки во објавите на медиумите или на социјалните мрежи, како на пример неточни објаснувања за одредени фотографии, видеа, непрецизно прикажување на одредени статистики или некоја сатирична содржина која се прикажува, значи ненамерно, ќе повторам, на сериозен начин. Вториот вид се мали информации, англискиот збор е malformation. И тука станува збор за, на македонски би рекле дека тоа може да се преведе приближно како злонамерни информации. Значи станува збор за објавување на приватни информации за одредени личности или организации кои не се од јавен интерес. Значи, тие може да бидат и точни, може да бидат и неточни, меѓутоа се користат во контекст кој што не е од јавен интерес, кој што има за цел само да им наштети на овие личности или организации. И третиот вид е она што го нарекуваме дезинформации, односно фабрикувани, измислени или намерно манипулирани, делумно точни, делумно неточни, содржини како текст, фотографии, видеа, кои што содржат теории на заговор и имаат одредена цел. Исто така, тука спаѓаат и PR, односно односите со јавност, кои што во својата суштина нели не се злонамерни, меѓутоа како и се останато се злоупотребуваат. Пропагандата и лажните вести. Со тоа што сакам да напоменам за терминот лажни вести, дека се обидуваме да го избегнеме, бидејќи терминот лажни вести е доста злоупотребуван и се користи за оцрнување на професионални медиуми, кои што работат етички и професионално, и тие се оцрнуваат токму од оние кои што шират дезинформации. Затоа,
Нели, најчесто го користиме терминот, иако лажни вести е многу попознат, најчесто го користиме терминот дезинформација. Основната разлика меѓу првиот мисинформација и другите два дезинформации, мала информација, е тоа што во првиот нема намера, односно не се прави намерно дезинформацијата, а во вторите два постои некоја мотивација за намерно искривување или фабрикување на, на фактите. Значи, не станува збор за, за одредена грешка во работењето на новинарот или на уредникот, туку за намерно лажно представување на фактите. Основен начин за нивно ширење, за жал, е преку социјалните мрежи. Значи, Бранке, најчесто... да прекинам тука само секунда. Да, повели. Може ли да се вратиме на претходниот слайд? Сакам да ги прашам учесниците дали може би знаеле за оваа подолба, дали се дали ги сега може да ги разликуваат на овој Вен диаграмови три различни нели слични појави или може би имаат некоја нивна дефиниција за лажни вести која како како вие го разбирате поимот лажни вести. Било кој ОК. Маме срамежливи учесници денес изгледа. Можете и на чат да ми напишете, ако сакате, па Филип може да ги прочита пораките. Добро, сакав да, да се осигурам дека тоа што го кажа до сега со овие трите различни класификации е, е прифатливо, да речеме, за повеќе тома. Да продолжиме тогаш на ширење на дезинформација. Уред, како и да е, ако има било што што сакате да кажете или да не прекинете, слободно направете го тоа во било кој момент. Како што рекав, идејата е да позборуваме за, за дезинформациите и да ги споделиме искуствата што ги имаме. Значи, како што реков, основен начин на ширење, за жал, се социјалните мрежи, Facebook, Twitter, Instagram и останатите. Како се создаваат и како се шират? Значи, најчесто се создаваат и се споделуваат преку големи мрежи на ботови или тролови. Значи, постојат така наречени фабрики на тролови, каде што организирано се работи повеќе луѓе на различни локации работат на споделување на креирање и споделување на овие дезинформации. Подетално Гоце можеби ќе може да објасни ако има потреба околу тоа што значат ботови. Тоа се автоматизирани канали за споделување многу различни акаунти, споделување на, на содржините. Станува збор за мощни организирани кампањи. Значи, не е тоа индивидуално, туку е организирано. Тука се вклучени како организатори и државни актери, државни институции, меѓутоа и приватни компании, кои што стојат зад ширењето на, на овие дезинформации. Чувака, додека сме на овој слайд, само на брзинка, разликата меѓу бот и трол во главно е во тоа што ботот е полуавтоматизиран или целосно автоматизиран начин на амплифицирање на пораката, на дезинформацијата, додека позади трол, неофицијална некоја дефиниција, стои реален жив човек, кој што често взима и сатница, взима плата за таа негова работа. И буквално тие фабрики, што ги спомна Горан, значи, факт е докажано дека, дека постојат, има и документарци веќе за нив. Луѓето седат во, во соби со многу компјутери и кликаат лайк, шер по цел ден. Значи, имаат, не знам, 8-9 сати, пример, работно време. И вакви има многу и се особено присутни во земји каде што, да речеме, економската состојба не е многу завидна и каде што со вакво прилично наставна работа, да речеме, кликање, лайк и шер,
се зима некоја каква таква живеачка. И само за ова ќе, зашто се поделени државни актери и приватни актери. Кога зборуваме за дезинформации, многу често тоа мислиме, го замислуваме во политички контекст, јута многу се важни и дезинформацијските кампањи во приватниот сектор, односно големи компании, кога не име, не секогаш, барем не име целта да влијат на политичката средина, ајде да речеме, или дискурсот, меѓутоа и текако им е важно да нивните конкуренти, да речеме, другите компании, по одреден дел од месецот или годината имаат, да речеме, пад на цената на акциите и така натаму. Така да, таа дистинкција е многу важна тука. Да, само да надополнам дека постоењето на овие фабрики на тролови беше потврдено и од официјални извори, од поранешни министри, поранешни претеници, дека ваквите фабрики на тролови постојат во нашата земја и дека се користат и за домашната политичка сцена, меѓутоа и за меѓународната политичка сцена. Која е целта? Во една реченица може да се каже дека целта е да се парализираат демократските процеси во одредена земја или во таа што е таргет земја, да се поттикнат поделби во општеството, поларизација меѓу граѓаните, да се шири конфузија, несигурност во врска со нешто, со одредена фактичка или реална состојба, со тоа да се подкопа довербата во институциите на системот и всушност на крајот на криштата да се подкопа самата демократија во одредена група или во одредено општество. Тоа би било накратко речено. Инаку станува збор за еден вид насочено дезинформирање, односно предизвикување на штета или економска или политичка, и тие дезинформацијски кампањи може да траат долго, повеќе години, но може да има пауза во нивните активности, односно во зависност од контекстот да се темпира кога да се зголеми фреквенцијата на објавување на дезинформации за одредена тема, а кога да се намали. Во зависност од тоа во кој момент таквите дезинформации може најмногу да влијаат врз однесувањето на луѓето. Значи, идејата е да се сее раздор, конфузија, несигурност и недоверба. Бидејќи во една таква ситуација на раздор и конфузија, не може да постои диалог помеѓу спротивставените страни и не може да се најде заедничка точка од која што би почнало решавањето на одредени проблеми. Од тука, преку ваквите дезинформацијски кампањи, всушност се забавува прогресот на одредени општества и држави, односно се внесуваат во одредена ситуација на нестабилност. Значи, целта може да биде широката популација и индивидуи, организации или институции, но и широка популација или сите граѓани на одредена држава. Гоца ќе каже малку подолго во однос на тоа што е прикажано на оваа фотографија. Гоца, повели. Да, многу е важно кога размислуваме за тоа како се шират, нели, успешно се шират дезинформациите според одредени студии и двојно и тројно и повеќе пати побрзо него реалните вести, вистинските факти што се шират, многу побрзо се шират лажните. А тука ви имате на ум дека овие актери што учествуваат во креирање на дезинформации и нивно споделување, значи не се, пошто тоа се организирани кампањи, многу често и чинат многу и така натаму, секогаш се адаптираат и секогаш ги следат најновите трендови. Зашто го кажам ова? Например, ако пред 5 години
главен канал, да речеме, најисплатлив може би канал и најдобар, најефикасен за дезинформација бил, да речеме, Facebook. А денеска истите тие дезинформации многу полесно би се, ако целта ни се помладите, би се прошириле преку, не знам, TikTok, кој во последниве колку таму, не знам, месеци или година е многу популарен кај младата публика отколку, да речеме, Facebook што беше пред пар години. Тоа значи за нивната адаптибилност, флексибилност во приодите и тоа со насочувањето на каналите. Како еден автопат со, не знам, 1000 ленти паралелни. Сите идат во иста насока, сите имаат намера да дезинформираат, меѓутоа во даден момент не се користат сите 1000. Исто така, кога некој канал ќе прекине да се користи, не е дека се уништува или се гаси. Ако се види во иднина дека повторно може да се искористи, се навраќаат и на тие канали. Вака, на оваа визуализација се покажани мал милион микро вебсајтови, односно мали вебсајтови кои што немаат многу посетители, немаат многу сообраќај. Тие се, мислам дека е црвена таа боја, сега не знам, ќе ме поправи Горан. Многу те линии што излегуваат од малите точки. Значи, идејата, што боја е, Горан? Црвена. Црвена? Да. Од сите тие помали вебсајтови, со, многу ќе речат безопасни, немаат многу читатели и така натаму. Сите тие хранат информации на овие поголемите, или што веќе може да ги прочитате, YouTube, Google, Amazon, New York Times, Washington Post и така натаму, Breitbart и другите. Значи, и големите вебсајтови, или не само вебсајтови, но и социјални медиуми и така натаму, преземаат многу често информации од, да ги наречеме, тие помалите, односно каде што публиката е поспециализирана, понасочена, вклучително тука и Twitter, значи наративот на Twitter, наративот, има луѓе што ги следат и YouTube коментарите, значи не е тоа, работно место е тоа денес, да следиш наратив во YouTube коментари. И сите тие податоци, сите тие активности онлайн, кога се организирани, кога имаат една прилично јасна цел, обично целта е многу јасна против или за кој кандидат, да речеме, во едни избори се залагаме, ги хранат големиве, да речеме, на лоници платформи со тие информации. Тоа покажува оваа визуализација. Можеш еден слайд. Да, само да дополнам. Значи, да речеме, постојат така наречени фринч сајтови, тоа се овие многу малите точки на оваа визуализација и тоа може да се преслика исто така и кај нас. Нивната идеја, всушност, е да привлече што е можно повеќе внимание. Ако успеат, не само преку социјалните мрежи, туку и преку медиумите, да стигнат до уште пошироко публика, особено преку мейнстрим медиумите, тогаш уште повеќе ја исполниле својата цел. Тоа само сакав да дополнам. Че тоа се често веб-сајтови што никнуваат преку ноќ, ги контролираат 10 луѓе, може да отворат 1000 веб-сајтови за 2 дена, спремни. Сам тие не се добри веб-сајтови, ни не изглед, меѓутоа сите содржат истата информација и испаѓа дека таа информација, односно дезинформација, одеднаш многу луѓе зборуваат. А бидејќи човечка тенденција кога многу луѓе се согласни за нешто, а онлайн тоа многу тешко да се процени, посклони сме да веруваме дека е тоа вистина, дека тоа е факт. Како и да, да ги поврзаме конечно дезинформациите со сајбер безбедноста, бидејќи до сега цело време зборувавме за вебсајтови, онлайн, социјални медиуми и така натаму. Директни последици, не само виртуелни последици, по животите на луѓето носат дезинформациите што се појавуваат онлайн, кои многу луѓе, да речеме некои од моите пријатели пред пар години знае да речат, абе, тоа е само онлайн, тоа е виртуелно, никој нема да верува на тоа. Има луѓе што веруваат на некои од тие дезинформации. Овој извадок, значи за сајбер хигиена, може да го прочитате веројатно, значи, вели, една од причините за
широко распространети успешни сайбер напади е немањето на, на сайбер хигиената. Односно, особено ова во приватните компании, каде што со многу вработени или институции, многу тешко се контролираат или се анимираат вработените да, да, да одржуваат некоја основна сайбер хигиена на нивните уреди, особено на лаптопи, на телефони, и преку тоа целата институција или организација се изложува на, на ризик. Може следниот слайд. Пример тука многу накратко, само COVID ќе спомнам. Кога започна пандемијата, односно така да речеме околу февруари-март, кога СЗО почна да излегуваат, Светска здравствена организација, која почна да излегуваат со изјави и така натаму, луѓето кај работе да, да го следат онлайн наративот, значи што се случува на интернетот, какви муабети се, се водат на сите платформи, одеднаш видоа огромен, огромно зголемување во сајтови поврзани со нови веб-сајтови на брзинка направени со дезинформации за коронавирусот. И за, за тоа малку подоцна. За сайбер-хигиената. Значи, сайбер-хигиената да можете да сватите како обична, нормална хигиена. Значи, мијање раце. Ако ние не мијаме раце, не одржуваме сайбер-хигиена и онлайн, ако не ги немаме здрави навики редовно да, да си да, да внимаваме што правиме, каде кликаме и онлайн, многу лесно и ќе се заразиме на водници, и ќе се заразиме и онлайн, и нашите, нашите уреди ќе бидат небезбедни. Значи, ова е од стратегија, ми се чини, или извештај беше на МИОА, објавен јули 2018, значи пред две години, вела дека најголем дел од сите сајбер закани, вклучително и во, во нашата земја, се превенираат. И ова е едно од клучните елементи во, во сајбер безбедноста. Многу полесно, многу по, како се кажа, cost effective е, како му даја тоа, многу поевтино е да, да имаме превентива, ели, да миеме раце, да имаме здрави сајбер навики, отколку понатаму да се санираат штетите од тие безбедностни инциденти. Толку за сайбер хигиена. Може да дадеме понатаму. Која е штетата од дезинформациите и дезинформацијските кампањи? Пред малку спомнав дека според одредени студии лажните информации или дезинформациите се шират многу пати побрзо отколку вистинските информации. Е, сега, не мора ни да замислуваме денеска ситуација, имаме и реални ситуации, и понатаму ни с примерите ќе ги спомни и Горан, каде што во даден момент, во даден час, 2-3 часа, например, во денот, е многу важно на сите да, да, да имаме вистинската информација, да го имаме фактот на терен, да речеме да ни биде презентиран. Што правиме кога во таа ситуација многу погласни се дезинформациите? Вакви случаи имаше мал милион во минативе години, само неколку тука наведени од САД, каде што веројатно, са не знам, кажете, можете да споделите на чат, дали, например, сте виделе вие лично некој да вие дезинформации. Пример, првата вели, че имаше, са, ова е од 2018, ми се чини, од статистика 16, кај што вели 1 милион ангажираност на Facebook и на Instagram, ми се чини беше ова, дека папата Францис дава поддршка за избор на, на Доналд Трамп, кој тогаш беше, нели, кандидат за тие избори. И сега ова не се појавува, например, не знам, во било кога, во било кое време од денот или во, во која недела. Точно се темпира кога да се објави, односно за да има максимум ефект врз изборите тогаш во 2016. Сега, добро, ова се малку по-центрични за, за, за САД, меѓутоа можеме и веројатно ќе ви текне некој пример од нашето поднебје, каде што во, во совршен момент се чини, се објавува одредена дезинформација, која додека дојде до проверувачите на факти, додека се дебанкира, додека се
И додека испадне дека е невистината, штетата е направена. Филип не коментира дека дезинформацијата за папата беше дел од репертуарот на веб-сайтовите од Велес наменети за американската публика. Така, да. Значи, не ги спомнавме сайтовите од Велес, меѓутоа верувам, бидејќи веќе се интересиравте за вебинаров, сигурен сум дека сте слушнале истоп неколку години за целата таа проблематика, да речем, и таа една тема што и ден ден се провлекува. Значи, нема да не знам, Горан, ако сака нешто повеќе за тоа, меѓутоа не би се задржувал многу на нив. Можеме подоцна, ако има одредени прашања или ако некој од присутните сака да разговараме подетално, бидејќи ние бевме клучени, бевме меѓу првите што ги открија собствениците на сетовите од Велес. И потоа имавме цело истражување во врска со тоа. Значи, можам да споделам детали. Меѓутоа, да завршиме прво со презентацијата, па ако има прашање во врска со тоа, ќе зборувам и за тоа, нема никаков проблем. Окей, тоа ќе продолжам. Значи, штетата од дезинформациите, исто така не можеме да ограничиме само на политички контекст. Тука само неколку примери ќе дадам кратки, каде што дезинформацијски кампањи и текако чинеле сериозни пари за компанији, во случајот со Франција, со жолтите елици на целиот сектор туризам. Значи, тоа имаше протести во Франција, може би знаете, беа познати, во медиумите имаше написи дека жолти елици, или печат на тие протести, беа ние жолтите флуоресцентни, тие, мислам се, жолти тие елеци, шо ги носат градежни работници и така натаму, да се видливи, нели. Како и да е, имаше, да, такви протести, имаше на моменти немири и така натаму. Меѓутоа, во исто време постоеше и дезинформацијска кампања, каде што тие изолирани инциденти, каде што има, нели, на фотографии, на видео, луѓе во жолти елеци, ги преувеличува. Имаше написи каде што се потенцираше дека цела Франција е зафатена, или имаше, не знам, цела Франција гори, еве видете жолтите елеци, овоне, и во две месечини, тромесечје поред, толку многу опадна туризмот, значи, ова е пред COVID, не избориме, каде што можеше да се патува слободно, луѓето од страф, бидејќи гледа онлайн, гледа на Facebook многу такви видеа, и добија впечаток дека каде да отидеш малтене во Франција, може да настрадаш, дека има протести на ниво на држава, например, што не беше реалната ситуација на терен. Други дезинформации, со Тесла, може би го знаете инцидентот, Тесла е американски производител на електрични автомобили. Значи, имаше многу написи едно време, т.е. во неколку наврати, дека возило на Тесла, кое е познато по неговите како се вика, способности сами да управуваат, убива робот или прегазува куче, прегазува, не знам, велосипедисти и така натаму. И сега, добар дел од тие, да ги наречам, помалите медиуми, ајде, со нетолку читања и така натаму, се обидува да засилат пораката при користење на социјални мрежи, за да, и ова не беше за да наштетат на, не знам, на сите електрични автомобили или на автомобилизмот или, не знам, на САД или нешто, некој политички кандидат или што е да. Целта беше Тесла. И целта беше да се намали вредноста на компанијата. Да има удар врз напредокот конкретно на таа компанија. Така да, дали се са тоа, дали е тоа PR или е лажна вест, дезинформација, сомнително. Дезинформации поврзани со COVID, сигурен сум дека секој од вас, барем неколку знае да ги наброи, така нема премногу содржиме на нив, меѓутоа тоа е примерна дезинформација која не е политички насочена, многу често, иако имаш и такви, меѓутоа предизвикува реална штета во реално време. Друг интересен пример, кај што последиците се генерално економски последици, значи чинат само пари, имаше
организирана кампања против Starbucks. Starbucks е американски производител на производител. Ланец на кафетери, како му даје. Да. И имаше кампања, ова беше исто пред неколку години, са не ми текна точно, дека Starbucks да дава бесплатно кафе за секој нелегален имигрант што ќе помине границата на САД. Демек, компанијата ги дочекува имигрантите со отворени раце, оне им дава без пари кафе. Што секако не беше, нели, вистина, меѓутоа тоа многу побрзо се ширеше отколку демантот на компанијата дека, нели, не е точно и не го прават тоа, бидејќи како наслов е бомбастичен, е привлечен и многу луѓе кои се, да речеме, против имиграција, го видоа тоа како повод за, да речеме, бойкотирање, омраза на таа компанија и така натаму. Оке, толку за тие економски последици, наспрем човечки, може следно. Сега малце примери, до сега беа малце повише US-centric, сега малце примери од Кенав. Да, ова се се примери на дезинформација поврзани со пандемијата на новиот коронавирус. Сакам да напоменам дека во тој период кога се појави, кога се прогласи пандемија и кога се појавија случаите кај нас, веќе имаше наплив на дезинформации поврзани со изборите кои што чија кампања беше во тек. Така што кога се појави самата пандемија, имавме неверојатен број на ширење на дезинформации на социјалните мрежи, во медиумите, на секаде, и тие има огромен рич, има стигнаа до многу голем број на луѓе кои што реално голем дел од нив и верува, значи зборувам сега за дезинформациите поврзани со COVID-19, и за жал ваквите дезинформации индиректно предизвикаа да се зголеми бројот на случаи и да се зголеми бројот на починати граѓани. Мислам дека до сега никој не следи веројатно бројки за тоа, не верувам, барем не сум сретнал, меѓутоа сите минати случаи каде што имаше организирани кампања на дезинформации, ова во март беше најобемното, беше најголем рич, најмногу луѓе допре, да, и најмногу медиуми пишува. Да, не зборуваме само за март, туку за цел еден период, може би од 3 до 5 месеци. Значи, тоа беше силен наплив на дезинформации поврзани и со изборите, и со COVID-19. Меѓу себе се испреплетува и беше навистина интензивно. Тука давам неколку примери. Имаше еден пример каде што одредена фотографија од човек во автобус како продава маски, дека се случува во јавното сообраќајно предпријатие и дека една кутија била 1200 денари, а една маска 120 денари. Значи, оваа фотографија е оригинално објавена, е направена во Романија и нема никаква врска со ЈСП или со нас, ниту па има врска цената што таму се спомнува. Долу десно е една исто многу споделувана дезинформација која што може да има кобни последици врз тие што ќе применуваат, а тоа е дека коронавирусот останувал во грлото 4 дена пред да се спушти во плуќата, и ако во тоа време се пие гаргара, се прави гаргара со топла вода, со сол или оцет, дека ќе се елиминира вирус. Ако некој што бил заболен ги правел овие гаргари, а не одел на лекар, има голема шанса кај него болеста да напредувала. Значи, индиректно постои голема шанса голем број на луѓе да им се влоши ситуацијата ако ги следат овие дезинформации. Исто така имаше нар... Да. Може би имаат и некои слични примери, да, може би баш некој од овие, да речеме, со скриншотите ги виделе познати.
Ако не, да продолжиме па на крај, ако има дебата ке. Окей, да, да. Значи, друг пример е тоа што е најразлични квази експерти или квази доктори или некои анонимни доктори од странство се прикажува во нашите медиуми како авторитети во однос на коронавирусот. Така, например, имаше најразлични наслови дека коронавирусот е обична прехлада, нели, и дека не треба воопшто да се грижиме, дека нема никаков проблем. Исто така, некој совети од одреден италијански, анонимен италијански лекар, кој што наводно работел во Кина, кој што дава секакви совети, кои што всушност се неточни, најголем дел од нив, ако се следат, има голема шанса, ако не отиде еден лекар, да ви се влоши ситуацијата, во случај да сте заболени. Имаше редица вакви дезинформации, голем дел од нив беа дебанкирани од страна на Критинг и vistinomer.mk. Имаме посебен сайт, кој што е, мислам, посебен дел од сайтот, посебна страна на сайтот, која што беше насочена само за дебанкирање и проверка на фактите на ваквите дезинформации, без разлика дали се објавиле на социјалните мрежи или на мейнстрим медиумите. Значи, интензитетот на работа во тој период беше зголемен многу кратно, меѓутоа сепак не постигнувавме да ги провериме сите вакви дезинформации. Дел од овие се се уште активни, дел од овие тврдења се уште се споделуваат и многу луѓе се уште веруваат во овие работи. Од тука, тоа може би влија и на сегашната ситуација со бројките околу коронавирусот. Следниот пример што ќе го прикажеме е поврзан повеќе со она што е и темата на денешниот вебинар, а тоа е сајбербезбедноста. Веројатно се сеќавате на денот на изборите. Веднаш штом се затворија избирачките кутии, сајтот на Државната изборна комисија, само што ги објави првите резултати, стана недостапен за јавност. Значи, не беше достапен на интернет воопшто. Се уште МВР истражува, нели, кои се причините за тоа, дали станува збор за сајбер напад, дали станува збор за некоја друга грешка, и немаме официјално никакво сообщение во однос на тоа што се случило на денот на изборите со веб страницата на Државната изборна комисија. Меѓутоа, оно што е интересно е што таа веб страна беше неактивна подолг период. Значи, беше ден, два, остана неактивна. Баш тогаш, кога јавноста требаше да дознае кои се резултатите од гласањето, немаше можност за такво нешто. И тука се остави простор за споделување на најразлични дезинформации, фабрикувани, измислени, фотошопирани фотографии во однос на резултати од некои изборни единици. Тие се споделува на социјалните мрежи, најмногу на Твитер. Меѓутоа, оно што е интересно, покрај тоа што добива голема видливост на Твитер, тие беа споделувани и од мейнстрим медиумите како реални фактички вести. Дека, например, во Кисела вода Дуи освоила 45% од гласовите, а во Кисела вода наводно нема албанци. И тоа е подкрепено со некој скриншот. Се постава прашањето, ако на вистина сајтот е паднат, а сите гледаме дека е паднат, тогаш како е направен тој скриншот? Како имале пристап тие што го објавиле да видат дека се такви резултатите? Уште пострашно е тоа што, бидејќи јавноста немаше пристап до веб страницата, не можеше ниту да ги провери овие дезинформации. Значи, еве, некој споделува на Твитер дека ова се резултатите, тоа изгледа реално, изгледа како да е стварно така од сајтот. Повели го се, сакаш да се случиш? Не, за ова, бидејќи единствената достапна информација за резултатите во Кисела вода е таа, нема со што да споредиме, нели, да провериме. Институциите немаат повратна информација.
Да. Дури скоро два дена подоцна, излезе председателот на Државната изборна комисија и накратко кажа во своето обраќање дека не се задржа на никој од овие посебно, меѓутоа накратко кажа дека сите овие информации што биле објавени на социјалните мрежи биле неточни и ги демонтираше. Значи, тоа беше единствената реакција. А самиот сајт на ДИК, мислам дека веќе 3-4 дена подоцна беше повторно онлайн и секако овие резултати не беа такви, како што се прикажани овде, во тие изборни единици. Значи, ова е пример како поради невнимавање, поради невнимање за сајбер безбедност, поради неводење грижа за она што год се го нарече сајбер хигиена, како може да се злоупотреби ситуацијата во клучен момент, кога треба да се објават резултатите од изборите и да се сее недоверба во една од клучните институции на системот, односно Државната изборна комисија, која треба да биде целосно независна од политичките партии при секој изборен циклус. Исто така, да напоменам дека многу е интересно што ваков напад на веб страна на Државна изборна комисија или политичко тело или институција на денот на изборите кога треба да се објават резултатите, имаше и во Црна Гора на последните избори, што укажува на тоа дека не е случајно, дека тоа е организирано, дека е со цел и со намера да се направи токму тоа што се направи, односно да се намали довербата во институциите на системот. Исто така беше хакиран и, односно хакиран, беше турнат и агрегаторот на вести Time.mk, кој што е најчитаниот сајт во земјава, и тоа со прилично силен напад. Беше напад од надвор, беше бутнат Time.mk. Ова што е една преска дека и овие актери, да ги наречеме, заинтересирани страни се адаптираат, се флексибилни, секогаш се бараат нови методи, нови цели. До пред неколку години не беа, например, мета сајтовите на изборните комисии во било која држава малтене. Сега еве можеме да гледаме нов шаблон како се развива и може да очекуваме и за наредните, ајде да не речам избори, ама за сите наредни активности вакви, дека ако пак не се почитуваат одредени, ако не се имплементираат заштити, не се практикува сајбер хигиена, и те како може да очекуваме многу, многу голем простор за ширење на дезинформации поврзани со нивната работа. А може да продолжим сам на... Да, повели го се. Многу накратко сакам уште два примера кај што, еве, на страна избори и сето тоа. Верувам дека за првиот слушнавте или не знам, може би некој ќе сподели дека бил и жртва, може би на некои дезинформации што се ширеа во сајбер просторот. Еден од нив сакам да го потенцирам, случајот со Визер, каде што на многу различни канали, на Вибер, на чатови, на Фейсбук, на Инстаграм, на сите тие, се ширеше на кампања дека Визер доделуваат, не знам, билети за, не знам сега каде беше, за, не знам, 1 долар или нешто така, или бесплатни билети, или 2 евра, или нешто така. Вие само регистрирате се, кликнете тука, видете го линков и така нато. И нормално, кога ќе види, нели, човек дека за без пари или за 1 долар може, не знам, до Рим да лета или до Будимпешта, че нема ништо страшно, ке учествувам во надпреварот, ако беше воопшто и надпревар, или сите добиваат, и ке ги дадам моите лични податоци. Тоа е еден најрудиментарен пристап, нај, да речеме, ефтин, каде што за многу кратко време, за многу малку пари, се прибираат мал милион податоци од многу, многу корисници. Значи, не знам, јас лично не го пополнив тоа, немам кликнато
на тие линкови и пораки, меѓутоа претпоставам дека се работи за лични податоци во смисла име, презиме, матичен број, адреса на живење, демек се авионска карта кога се издава, нели мора да се даат одредени податоци. Меѓутоа познавам, имам лично пријатели каде што наседна на таа дезинформација и ги дадоа своите податоци. Што е спротивно на основните начала на сајбер безбедноста, каде што внимавањето со колку внимаваме, како постапуваме со нашите лични податоци, директно влијае врз тоа колку сме безбедни онлайн. Друг пример што сакам да го споделам, и што, мислам, не е баш еден пример, меѓутоа како еден тренд што се случува во последниве години и кој неминовно ќе продолжи да се развива, е со монетизацијата на мобилните игри. Значи, игрите што ги симнуваме од Play Store, App Store и така натаму, како се викаат веќе, игрите за мобилен и таблет, до душа, што се бесплатни, што, не знам, изгледаат многу добро и така натаму, имаат милиони симнувања, да речеме, проверени се, не е вирус, и така натаму. Меѓутоа, тие игри вклучуваат еден момент на игрите се бесплатни, меѓутоа во нив постои како мала продавница, да речеме, каде што ви дозволува да купувате одредени козметички надоградби, не знам, да смените капа на карактерот или не знам, да купите некое стикерче и така натаму. И сите тие се чинат многу малку, евро, 2, 3, појба неам. Идејата на тие е дека ви ја нудат играта бесплатно, меѓутоа ве навлекуваат и очекуваат од вас да од време на време или редовно да купувате, малку по малку да купувате одредени козметички надградби, например, картички, не знам, енергија за да можете побрзо да играте и така натаму. Има најразлични моменти со тоа. Ова е многу важно. Сега, учесниците, ние сме, претпоставам, сите возрастни, над 18 години и така натаму. Меѓутоа, модерно е секој дете да има мобилен дома, да има таблет и на училиште, барем пред COVID. И јас имам лични примери од мои познаници, каде што внесување на картичката од мама и тато во играта, само за да се купи еднаш нешто, резултира со месеци и месеци на трошоци на таа сметка од банка, каде што дури не се забележува, бидејќи се многу ситни, 100 денари, 200 денари ќе повлечат, после 3-4 дена или после 2 дена ќе повлечат уште 50 денари и така натаму. И за многу кратко време се насобраа тие трошоци, имаше после, не знам, во мојот пример, расправање со банката, како се дозволило такво нешто и така натаму. Ова е насочено не за возрастните да се наштетат, туку буквално за да децата од невнимание, од љубопитност и така натаму се навлечат на овие купувања, да ги наречем. Може би имате вие некои други слични или со некои нашите примери, не се согласувате, така натаму ве охрабрувам да користите чатот ако не сакате да зборувате. Океј, можеме на наследното, наследниот слайд, Горан, ко можеш. Океј, не може да зборуваме за дезинформации, а да не спомнеме превенција на дезинформации. Меѓутоа, нема премногу да се задржиме на овие примери. Накратко, се уште постојат индивидуи, институции, цели влади, да речеме, што се убедени дека дезинформацијските кампањи може да се спречат, дека може да се превенира со одредени, некои повеќе се основуваат на технолошки решенија, некои на други. Меѓутоа, сакам да ви биде јасно дека
превенција од, од лажни вести целосна не постои. Дека превенирање на дезинформацијска кампања како такво никогаш нема 100% успешност, да речеме. Да, има чекори што може да се преземат, затоа повеќе ќе ни каже Горан многу накратко. Меѓутоа, како такво, како превенирање буквално на, на тие кампањи, е малтене невозможна мисија, бидејќи, како што спомнавме неколку пати денес, и актерите кои ги создаваат овие кампањи, ги шират и така натаму, или сето тоа е со намера, тие се флексибилни, тие се адаптибилни и секогаш се бараат нови, нови канали, начини за тоа истото да се постигне истата цел. Да ви дам многу кратки два примера, едниот од Црна Гора, каде што на денот на изборите, ова е мислам 2018, ако не се лажам се, не ми текне која година бе, од владата им наредуваат на сите оператори да исклучат Viber и WhatsApp, бидејќи утврдиле дека преку Viber и WhatsApp се шират најмногу дезинформации во врска со изборите, како е Горан што го спомна примерот со кисела вода, да речеме, и владата го оправдува потегот, значи, за да се блокираат одредени апликации со тоа што ако ние ги блокиравме бидејќи штетата, можната штета нанесена од неконтролираното споделување на информации на Viber и на WhatsApp ќе беше многу поголема доколку ги оставе. Ова е многу опасно бидејќи дава, бидејќи ваквите оправдања даваат на, на институциите или еве и на, на интернет сервис провайдерите, на кога сакаат, каде сакаат да интервенираат, они технички нели имаат таа моќ, меѓутоа ако дозволиме да, да таквото практикување на, на таа моќ, да речеме, на спречување на интернет комуникација да, да зачести, ако се дозволи такво нешто, утре оправдувањата може да бидат многу побанални. И може да зависи од тоа која влада каде е, во кој момент. Така да, тоа е многу, многу сензитивна тема, да речеме. И уште еден пример сличен на, на овој, каде што во име на превенирање дезинформации се се блокира интернетот, да речеме, се блокира комуникацијата со студентскиот дом Гоце Делчев во Скопје. Имаше, не знам дали знаете, имаше пред некоја година исто кога студентите почнаа да споделуваат видеа, фотографии за условите како се живее во студентскиот дом и така натаму, дали што беа лоши. Се гледаше доволно и од, од фотографиите. И вработените, па ца, дајде да речеме, вработените во студентскиот дом, односно тие луѓе што има авторитет за да донесат таква одлука, донесуваат дека треба се забрани пристапот на Facebook и ми се чини уште неколку сајтови за одреден временски период од студентскиот дом Гоце Делчев. Со цел да го, да, да, да го спреча тој наплив на фотографии, на сведоштва од студентскиот дом за условите за живот. Бидејќи и, и многу странски медиуми па не идоа на тие вести, почна да се, да се, да се дига фама за тоа. Така да исто, уште еден пример на злоупотреба на таа моќ на, на гасење на интернетот или на одредени сајтови за се во име на спречување на дезинформација. Добро, понатаму, тука Горан малце повеќе ќе ни каже. Повели. Да, како пример, веројатно оние што ја следат темата знаат за, за овој пример, а тоа е Финска, која што има доста развиен образовен систем и која што презема чекори за образување на децата уште во основното образование, за тоа како да размислуваат критички, како да препознаат дезинформација, како да препознаат кога некој факт е злоупотребен, кога е изманипулиран. И тоа се прави на тој начин што прво ваквите действија Финска ги става во стратегија. Стратешки му пристапува на проблемот и го решава на тој начин што во основното училиште, во сите предмети, е внесен дел кој што се однесува на
медиумска писменост или дигитална писменост, односно критичко мислење. Така, например, по предметот математика учат на кој начин се злоупотребуваат статистичките податоци за лажно да се прикаже некој факт. На предметот ликовно учат како се манипулира со значењето на одредена слика. А на предметот историја, нели логично, ја анализираат историските пропагандни кампањи, како што велат самите, целта е да создадат активни, одговорни граѓани и гласачи. Значи, најголемиот фокус за превенција е уште во најраните делови од основното образование. Тоа понатаму продолжува и во средното образование, и на факултетот, на тој начин создаваат граѓани кои што критички размислуваат, и тоа го покажува и реалност, односно во Финска, скоро ниту една дезинформацијска кампања не е успешна. За разлика, нели, од... Нема такви, меѓутоа досегот нивни е драстично помал. Така е. Исто така, повели го се. Да заокружам со зашто е ова важно и за сајбер безбедноста. Че не може ние да имаме дигитално неписмени граѓани или граѓани што не разликуваат лажна вест од факт, граѓани што не разликуваат маркетинг онлайн кампања од излагање, не знам, на историчар, на факти, чисти факти. Не може да имаме такви граѓани што ќе бидат безбедни, што нивните податоци ќе бидат безбедни, нивните уреди и така натаму. Значи, затоа се почнува од најмали нозе, а не се нудат, како што е популарно во последниве години, се нудат софтверски решенија, технолошки решенија, има цели компании за тоа, каде што со користење на овој и овој алат, вие сте безбедни и така натаму. Ако ние не размислуваме критички, не можеме никогаш да бидеме целосно безбедни. Така, сакам само уште еднаш да надополнам, можеби некој ќе има прашање во врска со ова, затоа добро еве образованието треба да се унапреди, треба да се воведе стратегија за борба со дезинформацијските кампањи и со лажните наративи. Меѓутоа, што можеме ние да направиме? Можеме многу да направиме. Прво, треба многу да внимаваме што споделуваме на социјалните мрежи. Пред да споделите нешто, проверете, не треба долго време, значи многу брзо се открива дека постои дезинформација во одредена вест. Секогаш кога нешто е многу вирално, кога се шири со голема брзина, тоа е веќе индикатор за сомнеш во вистинитоста на таа содржина. Секогаш повеќе верувајте им на кредибилните медиуми, отколку на некредибилните кои што веќе имаат, да речеме, историја на објавување на дезинформации. Проверете дали таа информација што сакате да ја споделите е веќе проверена од проверувачите на факти, на Вистинома или на Критинг или на МетаМК за албански јазик на портал. Затоа што со тоа што вие ќе споделите одредена дезинформација и ќе добиете 100, 200, 3 лайкови, тоа на вас ќе ви причини некое задоволство. Меѓутоа, во одредени случаи, како што видовме со COVID-19, тоа за никого може да значи и кобен резултат. Така што најдобрата превенција е што е можно повеќе граѓани да, како што рече Гоце, како што одржувате хигиена на раците, така одржувате хигиена на информациите кои што ги конзумирате и ги споделувате. Значи, повели го давате лайкови, не им даваме коментари и така натаму на информациите кои се дизајнирани за да предизвикаат емоционална реакција кај нас. Ако видите вие наслов што веднаш ве прави да се почувствувате вака или онака, значи многу силна емоција пробуди кај вас, застанете 2 секунди, прочитете го можеби целиот текст, видете дали
Обично луѓето и завршуваат со читање на насловот. Отворете, видете дали тоа што го кажува насловот се кажува и во текстот. Може би е сосема обратното. Значи, не идејата покрај овие наведените на слайдот, веројатно ги гледате, значи редовно ажурирање на софтверите, внимателност на да не се приклучувате на јавните Wi-Fi мрежи, например, да ги следите на новите, на новиот развој настани во сајбер безбедноста и заштитата. Ако ви интересирани да читате за тоа што кажуваат, како да ги речеме, светските лидери на таа тема, многу, многу е важно во секој дневие, кога ќе не идеме на инцидент, да речеме, каде што гледате дека одеднаш еден куп луѓе, што може би предходно не биле ни активни и така натаму на социјални медиуми, што може би лично ги познават, одеднаш споделуваат масовно нешто, лайкаат и така натаму. Станете една минута, видете за што се работи, без разлика дали ви се согласувате или не со тој наслов, дали е во вашиот интерес или не, и проверете два пати пред да шернете. Тоа било тука на кратко за ова. Да идеме понатаму и малце ќе извините сега, одземав малку повеќе време, поминаве два часот. Ќе сакавме да оставиме малку простор за дискусија. Ако имате ваши примери, може би да споделите со нас, ако не знам, не се согласувате со некој од овие нашите ставови што ги презентиравме и информациите, повелете. Повели, Марко. Здраво. Здраво. Здраво на обемната презентација. Го гледам овој дълно и научив ја некои нови работи. Мене беше прашањето, коментар, не знам како сакате. Како да комуницираме со по-возрастните? Зошто, еве, ако ги гледаме и сервисите за проверка на факти и други методи што ние тука од секторот ги користиме, не доаѓаат многу до них, па оните, мислам дека е едно од најранливите групи, особено нашите родители што често наседнуваат на тие, дури може повеќе од младите, а од друга страна тоа многу тешко допираме до нив. Кој е вашиот совет во тој дел? Тоа ми беше кратко прашање и коментар. Да, фала ти, Марко. Да, факт е дека всушност мејнстрим медиумите до кои сите имаат пристап, значи сите генерации, учувајќи ги повозрастните, обрнуваат многу малку внимание на дезинформацијските кампањи и превенирањето од дезинформација. Значи, содржините кои што се однесуваат на ваквите дезинформации, начините како да се превенираат, на мејнстрим медиумите се исклучително ниски. Скоро и да нема. Така што, ако повозрастните немаат директен пристап до интернет, да можат самите да речеме да се станат дигитално пописмени, да ја зголемат своето ниво, да го зголемат своето ниво на дигитална писменост и да осознаат како може самите да се информираат од кредибилни извори, тогаш останува единствено разговорот. Разговорот, ако е на лична основа, ако секој што проверува, што споделува на интернет, разговара со своите роднини, кои што исто така споделуваат нешто на интернет, односно на Facebook, сега сите имаат Facebook, нели, кое што е со сомнителна содржина, едноставно разговор, искрен разговор за тоа што се споделува на Facebook. Бидејќи, она што ќе се сподели на Facebook е веќе јавно постирано и веќе сите можат да го видат, без разлика дали вие го имате затворено за пријатели и немате затворено, се прави скриншот од тоа и може да се сподели и да стигне до што е можно повеќе луѓе. А за посистематско решение, тука улогата треба да имаат медиумите и граѓанските организации. Треба да имаат пристап до сите генерации во општеството и да можат да им укажат
Се разбира, може и влада да има улога, нели институциите на системот, односно да речеме еве македонската радиотелевизија како и прес сервис. Од она што во моментот го размислувам, тоа би било еден од одговорите на ова прашање. Ако сака уште некој да се вклучи... Сакав да искоментирам дополнително, Марко, што рече. Имаше, кај да речеме, хумористична на Твитер, имаше еден твит, вика, ако сите носевме маски едно од два месеци, сите во светот носеа маска, домисли, короната немаше да постои. Така да, ако сите размислуваат и прават провери пред да стиснеш шер и лайк на Facebook, ќе мора да ги затворат и фабриките за дезинформации. Наставно, нема да може да работат. Ако тоа се случува месец-два, се ќе падне вода. Меѓутоа, она што рече Горан, ако нема друг начин да се влие, да речем, особено на најмладите и на највозрастните, нема замена за тежок, искрен, непријатен разговор. Значи, ќе се седне и ќе се дискутира. Зашто е ова? Од каде е? Кој го споделил? Зошто го сподели ти? И така натаму, и така натаму. Меѓутоа, нема, во недостиг на систематски одговор, мора да има индивидуализиран пристап. Толку. Да, Гоце, може ја нешто да кажам? Ме случате? Добро, не знам дали ме случате. Значи, проблемот на генерациите е... Секоја генерација е специфична. Еве, која станува збор за постарите, проблемот е нивното намалено користење на технологијата и нивното, може би, помало знаење за технологијата. Иако да ви кажам право, се повеќе се изненадувам колку постари луѓе всушност знаат да ја користат технологијата. Значи, овде беше кажано дека нема замена за нели, нема никаква, што би се рекло, пречица. Инаку, еве, ние бевме на обуки за тренери, нели, за едукација од областта на медиумска писменост. И таму бевме обучувани како да држиме обуки, како да држиме семинари, токму за постара популација, значи постарата популација да може да не разбере. Потоа и покрај тоа што тие можеби не знаат нешто многу, не би требало да им биде проблем да отворат сајт. Значи, тие сепак можете да ги упатите кон сервисите за проверка на факти. И да, тука може да биде тешко. Арно, ама по старата популација не се разликува ништо од другите популации. Вие имате и во другите популации луѓе кои толку многу навикнале да веруваат на лаги и невистини, многу тешко е да ги разубедите. Тоа истото се случува и кај постарите. Може би ете во поголема мера, арно, ама се случува. Ние, например, нели, јас како уредник на вистиномери на Критинг, ние се обидуваме нашите проверки на факти да ги реобјавуваме секаде каде што можеме и се обидуваме да ги реобјавуваме и во вестниците. Например, во Слободен печат, за ете токму да бидат подостапни за постарата популација, поштете не ми се предоставува дека тие се оние кои што ете, се уште конзумираат вести преку печатни. Влада, извини, што ќе те прекинам, извини, ама го поминавме време, ако имате нешто, кажете у наредниве 2-3 минути за... Добре, а толку беше. Во ред, благодарам, Владимир. Филип, мислам дека исто така има кренато. Повели, Филип? Да, ако може, кратко сам. Може. Вака, мислам дека на оваа тема е многу важна улогата сега и на психолозите, бидејќи оно што го гледаме ние со проверкава на факти, низ, еве, скоро десетина години кога работиме на таа тема, е дека на луѓето ние им носиме практично една лоша вест, дека биле излажани. И никој не сака да се чувствува дека некој го излажал, така што кога некој му сообщува некој му дека бил излажан, но, носи дополнителен товар
во таа ситуација. И затоа е многу тежок тој разговор, бидејќи луѓето сваќаат лично, ако им се укаже дека на некој начин биле измамени. И мислам дека баш ни треба помош од психолошката струка да се разработат пристапи на кои што луѓето, кои што се жртви на дезинформациите, нема да, да го земат тоа лично, туку ќе го сватат како дел од една ситуација во која што сите се наоѓаме и сите можеме да бидеме жртви на таков тип на манипулација. Сите сме жртви на некој вид на дезинформација во нашиот живот. Мислам малте не без исклучок, вклучително и професионалците што работат на ова поле. Сакам да заокружам, да ви се заблагодарам на учесниците за учеството, за разговорот во минатиот околу еден час. И од мене толку, ако имате и дополнителни некои прашања, сакате понатаму да продолжи дискусијата, ќе ве насочам кон Филип. Јас само да напоменам, благодарам исто да кажам дека што дојдовте. Слушавте, благодарам на Горан и за Гоцен за презентацијата и да потсетам дека утре исто така имаме уште еден вебинар од 1 часот за безбедни мобилни комуникации кои што може да се надоврзат на оваа тема. Ако немате други прашања или коментари, благодарам на присуството и имате го ден. Фала и од мене, пријатно, поздрав. Ајде.